Во реализацијата на програмата за изградба и реконструкција на сообраќајната инфраструктура за оваа година, локалната самоуправа на Кочани го вклучува и до комплетирањето на уште две сообраќајници во градот. Се работи за улиците ново проектирана Еден и Јени Фоча, што се ноѓаат во зоната лесна индустрија. Според проектната документација, планирано е целосно да се завршат, односно да се доасфалтираат над 210 метри од улицата ново проектирана Еден. Со тоа ќе се обезбеди нормално поврзување на постојните објекти што гравитираат кон оваа локација. Со остатокот од парите ќе се реконструираат оштетувањата на улицата Јени Фоча во истата местност, а ќе се постават и нови рабници во должина од околу 40 метри од двете страни. Општина Кочани веќе објави јавен тендер за избор на неповолен изведувач на градежните работи, а пријавувањето на заинтересираните фирми е до 17 јули. Вкупната вредност на градежните работи се планирани на околу 1 милион и 600.000 денари, а парите се обезбедени од буџетот на општина Кочани како заштеда во програмата за изградба и реконструкција на улиците и локалните патишта во 2018-та. По потпишувањето на договорот со фирмата чија понуда ќе биде избрана како најповолна, асфалтирањето и реконструкцијата на улиците треба да се реализира во период од 3 месеци.